Веднаш по новогодишните празници, градежната фирма БВ Инженеринг ќе започне со реализацијата на договорот кој денеска го потпишаа со градоначалникот на општина Кривогаштани, а во кој се содржани комплетна реконструкција на општинската зграда, изградба на нов современ зелен пазар, како и поставување на енергетски ефикасно улично осветлување. Според договорот, станува збор за реконструкција на 300 метри квадратни административни простории во општинската зграда, поставување енергетски ефикасна фасада врз објектот, како и реновирање на покривната конструкција на зградата. Имено се работи за целосна реконструкција на општинската зграда во општина Кривогаштани и изработка на комплексно нов дел на работни простории, како и изработка на комплетно нов зелен пазар кој што ќе биде во комплексот на пазари и со тој дел ние ќе заокружиме еден голем комплекс кој што ќе има големо значење не само за општината, регионот, туку и во Република Македонија. Покрај тоа, во делот на овој договор се работи за промена на 165 лед светилки и сметаме дека во голем дел осветленоста во нашето место покрај функционалноста ќе добиеме и на финансискиот дел заштеда и на тој начин општина Кривогаштани ќе биде една од меѓу првите општини кои што комплетно ќе ги замени тие стари светилки, улични светилки. Финансиските средства за овие проекти се обезбедени преку ИПА програмата, односно Светска банка и Министерство за финансии, а целокупниот проект е со вредност од 270.000 евра. Навистина ми е задоволство што ќе направиме еден голем проект во оваа општина, а после божикните и новогодишните празници ќе започнеме со работа. До крај на месец август овој проект треба да се заврши, тој ни е временскиот рок, но мислам дека ќе можеме и ќе се надеваме се побрзо да го истуркаме овој проект, бидејќи навистина е значаен за оваа општина. Средствата кои ќе бидат инвестирани во овој проект во висина од 270.000 евра обезбедени се преку ИПА програмата, а градежните работи комплетно треба да бидат завршени за период од 8 месеци.